познатиот македонски актер Васил Зафирчев во хумана мисија во Виница. Во соработка со волонтерите од Црвениот крст, синоќа премиерно за виничани го изведе 20-минутниот перформанс «Дневникот на хулиганот», преку кој практично ја промовираше и истоимената книга на авторот Сашо Димовски. Мене ми е пред се многу драго што токму со промоцијата на «Дневникот на хулиганот» и бута перформансот, дојдовме во Виница со хуманитарна цел да помогнеме на едно социјално загрозено семејство. И ми е многу драго што «Дневникот на хулиганот» доживеа своја промоција и во Виница, покрај многуто други градови во кои бевме низ Македонија, не очекува и фестивалски изведба следната недела на фестивал во Бугарија. Буто перформансот како естетика е апсолутно нова за нашиот простор. Станува збор за јапонски танц театар, кој потекнува од 50-те години на 20-тиот век. Се јавува како резултат на реакција на јапонските традиционални уметници после фрлањето на атомската бомба во Хирошима и Нагасаки. Те едноставно сметаа дека повеќе уметноста не може да функционира во рамките на традиционалните естетички концепти, како што се но кабуки театарот, пекиншката опера, и решаваат да направат сосема нова форма, која што ќе биде во естетиката на грдото. Јас имав прилика да гледам неколку изведби на јапонски буто танц уметници кои го шират бутото низ целиот свет. Тоа е во последниве 20 години една од најпрактикуваните танцови техники. Минатата година «Дневникот на хулиганот» беше најпродаваната книга на издавачката Куќа Култура, а главната порака која испраќа авторот е дека само преку љубовта, единствено и само преку неа растеме во нас, растеме за живот погоре, стремејки се секогаш подлабоко кон вечното убаво во нас и секогаш повисоко кон вечното добро во нас, кон сето она што е за наше најголемо и највозвишено убаво и добро. И синокешниот перформанс како надградба на книгата беше токму со таа цел. Се направи уште еден проект, каде што ќе се соберат одредени средства со цел да се помогне на најранливите категории групи, односно они социјално загрозени, и ќе се смени на некој начин, односно ќе се подобри на некој начин нивниот живот. Вклучени се околу 30 младенци, поделени во 5 групи, и секоја група си има свој лидер, свој ментор, каде што со своите идеи прават различни активности, настани, забави, театарски представи. Во рамки на проектите на Црвениот крст, вечерва премиерно ќе биде прикажана и представата «Свадба» во изведба на драмската секција при Основното училиште Славчо Стојменски, Виница.